Штипското јавно претпријатие Истар со 30.000 швајцарски франци по повеќе од три децении ќе го реновира делот со тушеви во Бања Кежовица. Ова е последната фаза од реконструкција на овој бањски комплекс, со што целосно ќе се подобрат условите за користење. Започнуваме со реконструкција на електриката, реконструкцијата на водоводот, а источнопланскиот регион веќе го привршува тендерот, ќе знаеме кој е изведувач на работите во бањата што ќе ги реконструира, ќе се излепат комплетно нови плочки, ќе се реновираат тушевите, комплетно ќе се реновираат двете џакузи, двете бањи овде ќе се претворат во џакузи, така да сите услови кои што треба да ги имаат граѓаните на град Штип и Република Македонија за бањски туризам, ќе ги имаат овде во нашата бања. За околу месец дена, колку што ќе траат градежните работи, ќе бидат обновени 15 тушеви, а на местото на старите кади ќе бидат поставени џакузи. Значи, имаме 15 тушеви и три кади, односно кои што ќе бидат сменети во џакузи. Па цената може да има благ пораст после реконструкцијата. Поголемиот дел од финансиските средства за обнова на последниот нереконструиран дел ги обезбеди Швајцарската агенција во соработка со Источен плански регион и Општина Штип. Претходно јавното претпријатие Истар ги обнови машката и женската бања и просториите за целодневен престој со инвестиција во ПВЦ столарија, поставување на ламинат и други елементи. Освен гости од Македонија, овој банско-рекреативен комплекс го посетуваат и гости од повеќе европски земји.